Соглед на сите работи што можевме да ги видиме изминативе денови, во и околу изборот за нов председател на МОК, не можеме да останеме на страна и затоа денес поднесовме представка до антикорупцијска комисија за едниот од кандидатите заради судир на интереси. Мислам дека МОК, како институција и спортот во целина, заслужува многу поквалитетни кандидати од постоечките кои се едноставно недостојни за функцијата. Против 20 кандидати има представка до антикорупцијска, а до едниот дури и кривична пријава во јавното, до основното јавно обвинителство. Затоа ние, како загрижени спортски работници, ќе ги известиме сите амбасади во Македонија и уште денес ќе испратиме писмо до ИОК и ЕОК. На крај да резумираме, Република Македонија и спортот едноставно заслужуваат повеќе.